Пред Основното училиште „Браќа Миладиновци“ во населбата Острово е поставена нова вертикална и хоризонтална сигнализација. Новата сигнализација вклучува легнати полицајци и сообраќајни знаци за предупредување, со што се зголемува безбедноста на учениците, како и на другите учесници во сообраќајот. Во изминатиот период иста ваква сообраќајна сигнализација беше поставена и пред училиштето „Блаже Конески“ во населбата Мичурин, како и на улицата пред училиштето „Александар Македонски“ и градинката „Сонце“ во реонски центар „Аеродром“. Општина Аеродром за овој проект од својот буџет издвои околу 1 милион денари. Во Основното училиште „Браќа Миладиновци“, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во соработка со Општина Аеродром и „Триглав осигурување“ денеска одржаа едукативно предавање за првоодделенчињата, на кои што им поделија флуоресцентни елечиња. Целта на оваа акција е поголема видливост на децата во сообраќајот и нивна едукација за основните сообраќајни правила и прописи.